Меѓународниот ден на студентите, 17 ноември, беше одбележан од страна на Советот на млади од Штип. По повод овој ден, активисти на Советот на млади организираа средби со студентите во кампус 2 на Универзитетот Гоце Делчев Штип, при што им делеа флаери со запознавање зошто е значаен денешниот ден. Дека се потребни вакви настани, потврдува и фактот дека студентите многу малку се информирани дека има меѓународен ден кој им е посветен ним. Јас мислам дека се повторува таа слика, значи тие не се доволно информирани. Меѓутоа ние како Совет на млади во склоп на проектот Јас сум лидер организираме активност, која што активност ја спроведуваме еве денес, а тоа е одбележување на 17 ноември, меѓународниот ден на студентите. Именно овој ден ние ќе го одбележиме со две активности, од кои што едната ја спроведуваме еве веќе во кампус 2 денес, а другата активност ќе се спроведува на 20 ноември во 19 часот во големата сала на општина Штип и таму значи ќе организираме работилница, на која што работилница значи сите заинтересирани млади можат да земат учество и да ги споделат своите мислења и своите искуства за да може значи да создадеме една заедничка порака која што ќе ја пратиме за тоа значи колку е битно образованието и колку се битни самите студенти во тој образовен систем. Студентите се разбира денеска ќе успеат да добијат информации, можеби да се пробуди свеста па да до година малку поинаква да биде состојбата, а Советот на млади продолжува со активностите. Што ќе се случува во наредниот период? Значи наредната активност не е планирана за 2, 3 и 4 декември, каде што ќе се одржува работилница која што е со нас слов сега, но како мислам, да, која што е спроведувана Лјуботенска, именно ќе обработува тема од предприемништво, каде што, значи, ќе има оглас, на кој што оглас ќе можат сите заинтересирани да се пријават и да земат учество, бидејќи истата работилница, исходот на самата работилница ќе биде и доделување на сертификати за успешна обука за предприемништво. Студентите добиваа флаери во кои се потенцира дека меѓународниот ден на студентите на секаде низ светот се одбележува како ден на студентскиот активизам, истовремено повикувајќи ги за учество на трибината чија тема треба да биде „Јас сум студент и имам свои права“.